Добар ден. Добре дојдовте во подкастот Херои во сите бои. Ќе го именувам токму така затоа што ќе ги обедини проблемите, предизвиците и состојбите со кои што се соочуваат овие херои, а се во фокус на активностите на Фондацијата доктор Верица Механџиска. Денеска имам задоволство со мене во студиото да бидат Бранка Ѓајковска, која што е представник токму од оваа фондација, и Маја Топковска, која што ни доаѓа како представник од компанијата Зегин. Наку со најавив што ни е фокусот на нашиот разговор, Херои во сите бои е стратегија, ќе кажам, која што веќе 2 години ги обединува активностите на социјална одговорност на Фондацијата доктор Верица Механџиска, и во таа насока на некој начин и е директно врзана и компанијата Зегин. Маја, во време кога корпоративната одговорност на компаниите ја регистрираме во нашава заедница, меѓутоа слободно ќе забележам и не е така прецизно структурирана како што е токму оваа активност. Би сакала да ве прашам зошто во фокус ги ставате токму децата или лицата кои што имаат нарушување од спектарот на аутизам, и токму тие се хероите во сите бои на кои што ние сме им посветени. Ти благодарам, Ана, прво на убавата најава. Добро сте забележиле дека во фокусот на Фондацијата доктор Верица Механџиска и компанијата Зегин се лицата со аутизам. Прашањето зошто, мислам дека сите го знаеме одговорот, дека ова се лица кои што навистина им е потребна голема посветеност и голема помош, не само од компаниите, туку и од секој поединец. Сметам дека се на маргините во ова општество се уште, а има толку многу голем потенцијал кој што мислам дека е време некако да го слушнеме и да го видиме, и колку можеме повеќе да им подадеме рака на оние кои што им е потребно, затоа што сметам дека навистина овие семејства имаат големи предизвици. Ај тогаш чекор назад, како се роди идејата? Ајде ќе почнам со идејата како се роди фондацијата, затоа што мислам дека носат една заедничка нишка, а тоа е емпатија, хуманост и помагање. Фондацијата доктор Верица Механџиска е основена со многу љубов која што никогаш не престанува, него преминува во мисија. И се започнува токму заради една жена, една мајка, доктор Верица, која што имав чест да ја познавам доволно добро и да потврдам дека беше жена која што веруваше дека емпатијата може да промени свет, дека помагањето барем на една личност може да го направи светот многу посветол. Но сум и сведок дека тие вредности таа успеа да ги пренесе на своите ќерки, Христина и Викторија Механџиски, кои што се впрочем и основачи во низина чест на оваа фондација, но исто така и собственици на компанијата Зегин, и затоа и слободно можам да кажам дека компанијата Зегин во своите корени ги има сите овие вредности кои што се емпатија, помагање и хуманост. И зашто се појавува потребата да помогнеме на овие ранливи категории? Па зарем емпатијата, помагањето и хуманоста не е мотивација која што треба всушност да ни биде двигател за да им помогнеме на овие луѓе. Благодарам за интрото токму и насоката во разговоров. Од таму, Бранка, кои се целите на фондацијата? Дали имаме прецизна структура кон кого и кон што цели токму оваа фондација? Фондацијата има некоја, да кажеме, идеја и замисла да даде поддршка на ранливите категории на лица. Како што кажа и Маја, стремиме да создадеме едно похумано, еднакво општество за сите, општество кое што е отворено, општество кое што е инклузивно. Лицата со кои ние ги поддржуваме и гледаме да ги насочиме своите активности во овој период, начално, како што кажа Маја, се лицата со нарушување од спектарот на аутизам. Ќе ви кажам и зошто се одлучивме да го ставиме фокусот на лицата од спектарот на аутизам. Во нашата држава ние немаме многу голем број на прецизни податоци со колкав број на лица со нарушување од аутизам имаме во државата, како да пристапиме, што да направиме. Но во овие баш и со Маја во нашите дискусии и истражувања поврзани со оваа тема, ќе гледаме и тенденциите од Европа, од Соединетите Американски држави, кои се бројките со кои што да кажеме се оперира. Едно од 36 новородени деца е дете со аутизам. Чисто за да може да си представите за каква бројка станува збор, бројот на деца со нарушување од аутистичен спектар е поголем од бројот на деца заболени од рак, бројот на деца заболени од дијабет и бројот на деца заболени од ХИВ заедно.
Или пластично, веројатно дека во секој одделение ќе имаме... Во секој одделение веќе има по едно дете со нарушување од спектарот на аутизам. Ова е најбрзо растечко во однос на бројките како прогресираат развојно нарушување во моментот. Затоа и фокусот ни е ставен на тоа, но Фондацијата доктор Верица Механџиска не застанува само тука. Ние не работиме исклучиво само со лицата со нарушување од спектарот на аутизам, туку имаме навистина широка дејност, гледаме да ги поддржиме и другите ранливи категории, се вклучуваме во активности, некогаш самите, но некогаш и поддржуваме туги активности кои што се однесуваат и на други категории на лица кои што имаат потреба од помош и поддршка, но истовремено се обидуваме и да испратиме една општествена порака, тоа што и претходно и самата го спомена, дека ова треба да биде едно однесување на сите компании, на сите организации, да пробаме да ги пополниме некои дупки кои што општествено ни постојат. Да пробаме ние да придонесеме секој кој колку може да придонесе кон едно подобро општество. Така што навистина се обидуваме и тука да бидеме промотори како фондација, се надеваме дека ќе прераснеме во фондација која што ќе биде прв партнер, прв избор партнер на граѓаните од ранливите категории, место каде што навистина ќе може да се обратат и каде што ќе може да побараат поддршка. И со фокус токму на ранливите категории на лица кои што живеат во нашата земја, 2025 ја поминавте мощне активно. Иако веќе сме длабоко навлезени во последното тримесечје на 25-та година, дали може да направиме хронолошки осврт што се сработевте или кому се бевте партнер и поддршка во оваа година? Па да, добро, и веќе започнам прво со трката која што веќе втора година се организираше, која што има хуманитарен карактер и е под името Зегин Спектратон, потоа донации во Кочанската болница за немилиот настан, донации во војната болница и Бранче. Имаме и други активности. Јас ќе се надоврзам нова Маја што го спомена со трката, затоа што трката е самата по себе настан кој што стана символ на хуманоста во главниот град и ни е задоволство што имаме учесници од другите градови и се надевам уште на поголема масовност во следната трка во 2026 година. Но она што и произлегува од трката е уште поинтересно, ајде да кажеме, подобро и се гледа таа хуман аспект на оваа трка. Првата година, кога се реализираше трката со средствата собрани на трката од котизациите, вклучително и од средствата секако од компанијата Зегин и од Фондацијата доктор Верица Механџиска, се направи еден навистина добар фонд со кој што се поддржи првиот социјален клуб и дневен центар за лица адолесценти со нарушување од спектарот на аутизам, кој што мислам дека Маја деновиве ако не... не... да, очекуваме некаде почетокот на ноември конечно да биде отворен и целосно реализиран тој проект. Што е еден огромен успех и прв центар од ваков тип. Оваа година додека отидовме чекор погоре, 4 организации добија поддршката, ќе ги споменам само оние со кои што веќе ги имаме реализирано проектите. Опремивме сензорно ресурсна просторија во Сдруженијето Рубико во Кочани, кое што е здружение кое што дава индивидуална поддршка и третман на лицата од општина Кочани, но и не само од општина Кочани, туку и од околните општини. Во моментов ја започнуваме, буквално овие денови започнува и бесплатната проценка за нарушување од спектарот на аутизам, кој што го спроведуваме со Сдруженијето Сина Светулка. Минатите месеци и половина сигурно забележа на нашите социјални медиуми гледачите дека имавме доста активности поврзани со тоа да ги поттикнеме оние кои што можеби се сомневаат дека нивното дете има аутизам да се пријават кон една ваква проценка. Ова е целосно бесплатна проценка и ќе се реализира до март идната година. Исто така, една позначајна донација беше донацијата во Центарот за рехабилитација на патологијата на вербалната комуникација во Скопје, каде што се донираше еден апарат кој што е навистина последен крик за работа со деца со аутизам и во делот на подобрување на нивните комуникацијски вештини, но во делот на подобрување на нивниот когнитивен распон, намалување на оние стереотипни однесувања и повторувачко однесување. Навистина еден апарат кој што дава одлични резултати и ја покажува оној аспект на нашата фондација кој што сака пак да поддржи иновативни решенија и истражувања во областа, за да можеме и сите
наши идни чекори да ги базираме и на податоци и на некои решенија кои што се навистина веќе, да кажеме, светски решенија. Оваа соработка со Центарот ни донеси уште една активност која што ја комплетиравме минатата недела. Се работи за целосно премување на 2 кабинети за рана интервенција во Центарот. И ако треба сега вака хронолошки да се навраќаме кон се она што е сработено, можеби една од клучните активности беше организацијата на меѓународниот конгрес кој што беше посветен кон нарушување од аутизам и од АДХД. Конгрес кој што направи, да речеме, пресврт на нашата сцена, бидејќи на дофат ни ги приближи сите иновации, меѓународни истражувања кои што и на некој начин ја скенираше состојбата токму во контекст на тоа до каде сме ние, каде е светот кога станува збор за нарушувањето од спектарот на аутизам. Тој конгрес се случи на крајот на 2024 година, меѓутоа како да беше иницијална каписла за потоа да се продолжи малку подлабоко во сето она што веќе го имате како активност превземено оваа година. Дали можеме да зборуваме за идејата и за потребата да се организира ваков меѓународен конгрес? Ана и мислам дека и сама го даде одговорот на своето прашање. Идејата и токму потикнува од потребата. Сметаме дека секој поединец треба да има можност да напредува во својата професија. А како поинаку ако не добие информации, иновации и се она што се случува и на светско ниво. И од тука можеме да кажеме дека навистина меѓународниот конгрес беше доста посетен, можеби еден од најголемите во нашата држава. Можеме нескромно да кажеме дека успеавме да донесеме меѓународни еминентни имиња од докторската фела, кои што верувам дека успеа да споделат информации кои што понатаму нас ќе ни помогнат како да го направиме својот живот поквалитетен, меѓутоа и на оние околу нас. И тој настан се случуваше во Скопје. Некои од родителите, од оние кои што беа заинтересирани од лекарската фела, присуствуваа на конгресот. Некој го следеа онлайн, бидејќи имаше таква можност, ама се појави потреба овие информации да бидат споделени и на микрониво, односно да бидат расширени на ниво на целата земја. И сега како ваша следна активност се појавува можност токму активности да се фокусирани на 8 плански региони во земјава, односно со овие информации, иновации и сите сознанија да стигнете преку директни средби со граѓаните, односно со родителите на децата кои што имаат нарушување од спектарот и на некој начин искуствата директно да бидат разменети со овие стручњаци кои што доаѓаат од оваа област. Повторно, значи, хероите во сите бои на некој начин станува мисија која што партнерски ќе се развива на микрониво. Ајде, Бранка, малку повеќе за овие регионални средби. Потребата е логична. Ние сме организација која што се обидува да ги чуе потребите на нашите корисници крајни. Во случајов тоа се секако лицата со нарушување спектарот на аутизам и нивните семејства. И оваа е нивна потреба да можеме да дојдеме локално и сите овие врвни експерти кои што беа дел од конгресот да ги донесеме локално во 8 плански региони. Да го направиме тоа. Тоа е наша задача и тоа е нешто што го планираме во периодот кој што предстои. Од ноември до февруари планираме планираме настан во секој од овие 8 плански региони. Го започнуваме ова наше патување во Скопје на 13 ноември. Понатаму на 19 ноември сме во Велес, 24 ноември сме во Тетово, а 29 ноември сме во Струмица. Во декември, во првата половина на декември, ќе ги посетиме и Штип и Куманово, додека настаните во Охрид и во Битола ќе ни биде февруари месец резервиран за овие настани. Отворени сме секако доколку ни се покаже потреба и во други градови да ги посетиме, да отидеме и во други градови, ќе најдеме и простор и време и ќе се организираме околу таа идеја да се доближиме до нашите крајни корисници да излеземе во пресрет на нивните потреби. Еден дополнителен чекор кој што го правиме во таа насока. Ние многу често сме, како што кажа, во контакт со родителите и често слушаме, тоа беше некдека и коментари за конгресот, дека за нив е тешко да се организираат, да дојдат, да одвојат дел од денот, дали поради работни обврски, но секако и големи обврски во делот на домот и во делот на грижата за своето дете со нарушување спектарот на аутизам. Затоа оваа година во придружна просторија, во близина на просторијата каде што ќе се реализира настанот, организираме активности за
деца со нарушување од спектарот на аутизам со специјални едукатори, кои што ќе дадат можност да децата поминат 3 часа во една интересна атмосфера, да учат да се забавуваат, а за тоа време нивните родители да може да ги следат овие настани, да се сретнат со овие врвни експерти, да поразговараат, да постават прашања, да чујат овие новости кои што ќе се споделат. И бидејќи сум од самиот почеток поврзана со овие активности кои што ги реализирате, на некој начин ќе се дозволам да заклучам дека она човечко поврзување и можноста да се стекнат соодветните информации на едно место е клучната придобивка од сите овие нешта кои што во моментов вие ги работите. Се почна од трката која што се случуваше во општина Аеродром и таму се случува, и во март месец повторно ќе имаме можност да имаме трка и да трчаме за овие херои во сите бои, тоа по трет пат, и таа котизација која што се плаќа за учество во самата трка е директна интервенција во нашата заедница преку проектите и активностите кои што вие ги правите. Сега, во март, хронолошки, нас од кога ќе завршат овие регионални средби, повторно ни се случува трката. Така е, некако и последната регионална средба ќе биде и најава за трката која што се очекува да се случи на 22 март 2026 година, исто така во општина Аеродром. И навистина очекуваме многу поголема масовност, многу поголема поддршка и од компаниите и од секој поединец, и верувам дека повторно мотивација на оваа трка ќе биде нашата емпатија и помош. Се надевам дека тоа веќе е препознаено во нашава заедница, затоа што статистиките што ги споменавме на почетокот зборуваат дека во секој одделение, ќе споменам, имаме дете кое што има нарушување од спектарот на аутизам, а тоа значи дека веќе треба да бидеме освестени како да бидеме поддршка, а не да бидеме препрека на нивниот пат кон или на нивната можност да се адаптираат во наша, ние да се адаптираме кон нив, тие да се адаптираат кон нас во нашава заедница. И сега во таа насока јас би сакала да ве прашам лично, зошто вие се вклучивте во сето ова? Ана, тешко прашање, интересно прашање. Знаете како, ова е тема која што човек не може да работи исклучиво затоа што тоа е работна задача. Ова е тема која што мора човек да работи со срце. Тоа што ние успеваме да научиме од оваа работа, да научиме од децата со нарушување од спектарот на аутизам, да научиме од нивните семејства, е дека некогаш патувањето е поважно од целта, дека може да има многу препреки, но дека не треба да се откажуваме, дека треба да продолжиме да учиме и да се трудиме. Овие деца не учат дека во секого можеме да видиме нешто позитивно и да се осврнеме на јаките страни што секој од нас ги има. Секој од нас во себе има некој талент, секој од нас во себе има некоја јака страна, нешто што може да го покаже и понуди на општеството. Да не заглавиме во тоа да ги забележуваме само недостатоците, само слабите страни, туку да бидеме поотворени, да дадеме шанса на секој, дури на оној кој што можеби е различен од нас. И конечно да научиме дека различностите го прават ова наше општество поубаво и побогато. Не е тоа, различностите не се недостаток на нашето општество, туку се богатство на нашето општество. Да, навистина тешко прашање и Бранче преубаво го кажа сето ова. Јас би кажала првично дека конечно треба да сватиме што значи зборот инклузија. Не е солидарност, него е навистина и вистински да ги прифатиме различностите, како што кажа Бранка, кои го прават овој свет побогат. Јас некако ќе пробам накратко да кажам една реченица која што мене некако ме води низ сите овие години, поготово поврзани со овој проект, и некако ќе ја најдемо на заедничка нишка, би рекла, помеѓу баш доктор Верица и лицата со аутизам. Вели, некои луѓе живеат во тишина, не зборуваат гласно, но нивните постапки одекнуваат со генерации. Таква беше доктор Верица, ги носеше тие вредности, а можам да кажам дека и лицата со аутизам, иако навидом не изгледаат дека живеат во еден тивок свет, тие зборуваат многу погласно, преку поинакви можеби за нас гестикулации, можеби преку цртежи, можеби преку некој нивен потенцијал кој што се уште не сме го виделе, а на вистина вреди да се посветиме на тоа.
И ова го правиме за една Јана која што јас ја знам, за една Калина која што јас ја знам, за еден Вук, за еден Филип и за еден куп други деца на кои што треба нашава заедница да им даде шанса. Ви благодарам бидејќи вашите активности се фокусирани токму кон нив и мислам дека со овој разговор и со активностите кои што ги имате до крајот на оваа година и почетокот на следната, ќе бидеме токму таа поддршка и поддршка на родителите на овие деца кои што на вистина ја немаат сега токму во нашава земја. Благодарам уште еднаш. Би сакала да ги подсетам нашите гледачи дека треба да ги следат профилите на социјалните мрежи токму на фондацијата доктор Верица Механџиска, зашто таму ќе ги најдат соодветните информации каде во кој град се наоѓа и е закажана регионалната средба, а воедно сакам и да ги поканам да ги следат овие разговори на YouTube каналот каде што ќе имаат можност да дознаат повеќе детали за состојбите со кои што се соочуваат овие лица и за се она што представува на некој начин решение на дневните предизвици кои што тие ги имаат. Ти благодарам, Ана, и воедно сакам да ти се заблагодарам лично и во името на директорките Викторија и Христина што секогаш си со нас во овие проекти, затоа што секогаш го даваш максимумот и затоа што навистина ги носиш оние вредности кои што на овој свет му се навистина потребни. Благодарам многу. Обединети или можеме да менуваме. Да. Ви благодарам многу уште еднаш.